Што очекува јавноста? Еве и кај нас е рече господин Теревариво, меѓу албанците гласачи над 50% е тие на луѓето што велат или нема да гласаме, не кажуваме или не излегуваме, кај нас е 41% исто, неопределените или тие што не сакаат да кажат. Ама ако ги додадете и оние што сега јавно кажуваат дека нема да гласаат, е повисок процентот. Значи, кој што реков на почеток, кампањата ќе биде негативна и црна. ВМРО ДПМН, односно Мицковски, ќе оди со кампања, строго национална кампања, ќе го напаѓа СДСМ и владата ќе напаѓа дека ги продале националните интереси на Македонија. Национална или националистичка? Нема да биде, ќе биде некаде на граница, но нема да биде класично националистичка. Националистичка е кога, ако кампањата е уперена против некоја друга етничка група. Значи, Мицковски нема да си дозволи тоа да во својата кампања настапи против друга нација или друга етничка група, но ќе биде изразито национална. Значи, неговите ефтини трикови, дајте ми 2/3 скопа ќе го ревидирам преспанскиот договор, мислам што е абсурд. А во исто време, пред некој ден изјави, на средба со еден од меѓународната заедница, сеа почнуваат редовно да ми доаѓаат, така да човек не може ни да ги следи. Шарл Мишел, мислите, мислам, да председател на Советот на Европската Унија. Он му рече, на 12 април победуваме, формираме влада и ќе донесеме Македонија, ќе ставиме Македонија на брз колосек за ЕУ. Како би ќе стеше у реду? Ајде. Ќе победиш и ја мислам дека ќе победи ВМРО. Ќе стеше на брз колосек, во исто време викаш ќе го ревидираш преспанскиот договор. Па нема ни теоретски шанси едното и другото. У коализија е. Со други збори он го призна преспанскиот договор со ова. Мицковски го копира актуелниот премиер на Грција Мицотакис, кој додека беше опозиција, парчиња го правеше договорот, а сега, Бога ми, најмногу не призна и етнички, и не призна јазик, призна се човекот. Значи, тоа се тие ефтини балкански фолклорна политика, фолклорна политичка култура. Значи, мене и на нас ќе ни вика на домашната јавност, нема ќе го вратам името, што нема ни теоретски шанси, вака. Има теоретски шанси, ако и албанските наши сограѓани тоа го прифатат, и тогаш може, ама тешко тоа да се прифати. Значи, не може институционално, со државен удар исто така не може. Со што, како ќе го врати назад? Како ќе го врати назад? Значи, тоа се смешни работи, а во исто време ќе стави Македонија на брзиот колосек за ЕУ. Мислам, кого лаше? Сам себе се лаже, ја подценувам мојата интелигенција на обичниот граѓанин. Немојте, тоа... Значи, пак тврдам, ќе победи, бидејќи пак глупостите на другата страна, на актуелната власт, пред се на лидерството, ја станок ви именувам двојецот Заевши и Киринска, се толку големи, што на Мицковски и уште нешто. Спин докторите во ВМРО ДПМН се навистина многу добри, многу квалитетни, за разлика од СДСМ. Веќе ние не зборуваме за криминалот на фамилијата, ние сите се вртиме околу рекет и криминалот на семејството Заеви. А фамилијата заборавме, која 10 години, која 1 милијарда потроши на Скопје 2014. Од таа 1 милијарда 10% да лапнале, тоа се 100 милиона. Евра. А сигурно повеќе. Значи, не се истражи тоа. Па не се истражи. Не знаеме, све тоа остана на зборување, на индиции. Ама гледајте. Не се потврди, дозволете, мене секогаш од сите бомби што ги слушаме, за мене само една вреди. Бомбата во која се разговара бившиот министер за финансии, Зоран Ставревски и бившата министерка за внатрешни работи. Ако ги вели он на Гордана, ние немаме пари за леп, а купуваме чоколада. Тоа е од време на француската една некоја француска кралица, би има тоа кажено, место чоколада на великолачи. Значи, за мене е тоа најзначајна бомба од сите тие, бидејќи се тоа го кажува
каква била реалната состојба и како безмилосно се трошиле нашите пари, твој, мој, од господинот Таравари, од сите граѓани. Значи, од буџетот, нема друго место да се трошат. Ево ти, нема на друго место. И сега, после тоа, ја не зборам зашто не е расчистен на... Таа бомба е доволна индиција, го покажува како 10 години владееше фамилијата, не ВМРО, фамилијата. За жал кај нас е тоа проблемот, што во партиите се создаваат тесен круг, дали е тоа фамилија, дали е тоа семејство, која, мислам фамилија, не мислам само на родбински врски, него малку по-широко, или на семејство, не мислам само на брат-сестра, него по-широко, кој ја прегнуваат државата, ја прегнуваат и партијата, лично во свој лукративни интереси. Ебе, како очекувате, рековме дека сега сите повеќе зборуваат околу нели ова цела афера рекет за нели можна инволвираност на, не знам, високи структури од владеачката партија. Секако тоа не е уште докажано, потврдено. Во меѓувреме рекет се одвива, еве денеска слушнавме и повеќе слушаме пикантерии. Овакво што говори господин Таравари, каква предвидувате завршница на овој случај, бидејќи и од Европската унија не предупредија дека завршница мора да има и дека по ова практично ќе се цени подготвеността на судството за на за крај за владењето за случајот рекет. Ја се надевам да се реши. Требаше поодамна да направат да преземе одредени чекори господинот премиер. Меѓутоа и кај него гледам некако сега не е бившиот премиер како неподготвеност да излезе до крај, зошто не знам. Меѓутоа можеше да го реши на многу елегантен начин од почеток, за месец дена да се знае се што како било, а сега се оставаат многу дилеми и тоа веќе буди кај народот. Се повеќе како забава за јавност. Уште повеќе сомнежи кај повеќе особи, тоа остава простор и луѓето да дискутираат и да кажат можеби и невистини. Не можам да речам ништо додека не излезе што било и како било. Така, еве денеска го слушнате. Како граѓани би сакал да се реши случајот, нормално. Сите ние, практично цела јавност, во интерес на вистината, еве денеска го слушнавме таа терминологија што ја искористила поранешната екс специјална обвинителка нели во обрекањето кон една од своите довчерашни што се вика соработнички. Што тоа говори? Луѓето некако денеска и по социјалните мрежи пројавуваат нели во своите написи голем степен на разочараност во смисла кој ни ги водел и како не ги водел институциите во кои што имавме нели многу висока доверба дека еден ден ќе заживее и правдата. Пред една година тие беа институција со најголема доверба во државата. И после една година е страшна депресија, разочараност, нервоза меѓу тие што се вработени во институцијата специјално јавно обвинителство. И се надевам никој од граѓаните не би посакал оваа да го види. Меѓутоа, ете, оваа е вистина што го гледаме сега. И мора да се реши тоа. Што побргу, толку подобро. Мене друго ми е... Верувам, сега, после војната, после битката, сите сме генерали, но, например, јас и тоа го имам јавно кажено уште тогаш, многу-многу не верував во капацитетот на господја Јанева. Се покажа многу брзо дека нема капацитет за таа функција. Не заборавајте дека не заборавајте дека Јанева и Заев и Груевски се фалеа дека е наша. Да, како заеднички проект. Се поставува сега прашање, чиста спекулација, дали им одговарало да постава таква личност која ти може лесно да се елиминира преку, сега гледаме преку рекет, со тоа што пак ќе речем. Тоа е чиста спекулација, немам никакви индиции. Така де, така, па рекет се случи од после, но, да не да, знаеле така. Тие дека ќе се случи рекет или нешто слично. Да, ама империја каде што истите луѓе се горе-доле вклучени. Само не се работи само за еден човек, се работи за тим. Таму не се само еден обвинител. Ако некој, да, не мора да каже, не може и сега што? Сега сите и власта и опозицијата дигаат раце, оно што го вели господин Таравари, дигаат раце од целиот тим. Значи сега сите, за жал, сите се стигматизирани, се ставени на столбот на срамот, демек сите се корумпирани. Поред јавните обвинители, нормално, и истражителите, и сите оние други стручни, ја познавам неколку соработници, познавам неколку кои, например, два-тројца од парламентот, од собранието, од ИДОА,
za jedan diplomiran pravnik, mnogo solidno momče, pa ne zna to što ste vi ovde, slučajno beš Albanec, mnogo kvaliteten, i on otide tamo, što kao parlament izgubim. To je žebe v parlamentu, to se branijezu. Znači, otide nekoliko dobri luge tamo, normalno za pogolema plata, što je najnormalno. Tako i da ne se generalizira, apsolutno. Ne, ne treba, ne treba se generalizira. Ali, verujete, ja sam siguran da i Grujevski, i Zajev, i Lugeta okolo njih, dobro znajele kakavi se možnostite stručni zborovo na gospodjata Janeva. I da staviš takov čovjek na ta funkcija, na vistina je čudno. Čudno. I na vistina odgovornost je ne možeme da barame samo ka Janeva, nego i ki ti je što je izbra i što je postavio. Ote ona je izbrana jednoglasno. So konsenzus među jedniti drugi. Tako da, da se misli nejasno. A da napraviš to nezde 5 minuti razgovor, će vidiš da ta nema kapacitet za to mesto. Za drugo mesto ne zboram. Ne znam. No za to mesto što trebaše, ta nema kapacitet. A imaš je šansi da se stavat i poznati profesori koji konkurira, drugi pravnici od država, poznati, da se izbra Janeva. Dobro, gospodine Taravari, rekovte дека предизборно планирате нели групирање, ќе видите со кој се уште, значи немате донесено, рековте ќе заседава партијата, ќе видите што ќе се одлучи, како ќе се одлучи. За постизборни коалиции дали размислувате и дали имате некако фаворит во овие условно речено два големи блока? Значи, ВМРО, да помрени, немаме некој фаворит, за нас е битно прво изборите да поминат фер и демократски, тоа е многу битно и за сите жители, меѓутоа и за евроатлантската интеграција на државата е многу битно овие избори да бидат така како што треба. Иако може би ќе има препокување, меѓутоа изборниот процес да тече како што треба. Барем како последниот на председателските избори, мислам дека беа многу добро организирани. Се надевам и овие да одиме да течат така. После тоа има две работи кои што импонираат со работка. Едната е програмската определба. Например, ние не би седнали со партија која што нема да го прифати преспанскиот договор. Еве, од сега јавно го велиме, ако некоја од македонските партии вели дека не го прифатиме преспанскиот договор, ние нема ни да седнеме. Сигурно, 100%. И втора работа се бројките. Често не прашуваат со кого. Па, знаете како е, мандатар е поголемата македонска партија. И по тоа се бројките. Веќе нема победникот со победникот. Так, номинатите едноставно, и не треба да има. Едноставно треба да има цифра 61 за да се направи влада. Готово, треба да ги заклучиме овие работи. Иако фер би било тие што победиле кај албанците да преговараат први. Меѓутоа не мора да биде победник со победник. Тоа Али Амети го измисли и го импонираше. Кој ќе направи 61, тоа е. И другото е бројките. Значи, прво, програмската определба, дали можеме да седнеме, да се договориме, да правиме програма за 4 години владење, и второ, дали бројките исполнуваат услов за да биде, да имаме бројки 61 заедно со македонската партија. Било која да е. Мислам, ова што го кажу, господин Таравари, лично, мислам дека е добро и ми се допаѓа, они дали што викате програмски. Жал до сега, кај нас, коалицијските преговори секогаш се вртеле околу една работа, околу министерските места, онда првиот ешелон, вториот ешелон, третиот ешелон, односно кој колку ќе лапне. Вака кажано грубо дебармалски. Цела Европа познава коалицијски влади, но цела Европа познава дека после кој ќе се направи коалицијската влада, транспарентно пред јавноста излегува со програмата на владата за тие 4 години. За 34 години. Вие некоја сте виделе во овие 30 години на независност владеечка програма на една влада? Не. Нема, затоа што не е постигната. Не е постигната. Например, ја тврдам дека едната од поголемите политички грешки на Груевски е што во период 2006-2008 тотално ја уништи ДПА. ДПА си имаше свој проблеми, но тогаш имаше и друг лидер кој беше за мене еден од врвните македонски интелектуалци. Ако беше он албанец, но спаѓа во групата на македонски интелектуалци, еден од врвните интелектуалци за мене. И политичар.
Мислам на господинот покојниот Џафери. И што направи Груевски? Груевски тотално ја уништи ДПА, бидејќи ДПА после тоа немаше со што да излезе пред своето избирачко тело. Дали сега, кога сме тука кај ДПА, еве, господинот Мендух Тачи во еден свој настап деновиве, вели дека баш точно алијанса на албанците има возможиле, нели, и предходно БЕСА, дека има возможиле на ДУИ да станат дел од власта на минатите избори. Не би го коментирал човекот, веќе не вреди. Еве како допира до вас тие гласови. Така. Па секој сега ако зборам нешто, тој одма утре ќе одржи пресконференција, ќе излезе на телевизија, така да тоа е нерелевантен фактор меѓу албанците моментално. Значи имаме два блока кај албанците, Алијансата за албанците и ДУИ. И тука се и БЕСА и Алтернатива кои што можат да се пофалат со нешто со кои што и планираме да соработуваме не случајно. Другите има и уште една партија албанска која што е селска партија. НДП. Меѓутоа, тоа е партија која што има 2000 гласа на ниво Република Македонија. И за жал, имавме бренд кој што се викаше ДПА. За жал. За жал. Го уништи султанска партија, оти мора тој да биде председател на партија, затоа и се случи фракција. Така. Но и Груевски со политиката. И тоа меѓутоа тие... и начинот на владење. Да, се заедно мислам партијата, штета. Затоа и сите излегува Алијанса практично се има членови од НДП, од други партии, меѓутоа генерално е ДПА, 80% е ДПА. Идеологијата е иста. Иста, така е. Така. Господин Теравари, рековте дека ваша главна цел е детронизација практично на ДУИ. После, но, еве, дали може да се случи идна соработка и да влезете, ако ДУИ нормално освои повеќе гласови или пратенички мандати, да влезете после заедно во коалиција, евентуално? Бидејќи има еден не верувам, случај, сега повторно дека... се случи, така. Меѓутоа тогаш ние бевме три пратеници, теја беа 10, се работеше за режим и ние пред да тие склучат договор, уште кога има 5 опции да бидат сами, да одат со ВМРО, да одат не знам со кого, ние решивме тие три пратеници што беа наши, ги дадовме на СДСМ. Идејата ни беше режимот да падне. И стана 52 пратеници, после им рековме, поирам сега, разговарајте со ДУИ, ако дојдат тие 10, нас не имате by default. Так излегувте ви од владата, мислам така, тука. И ние, после 100 дена, знаете, почна да не понижуваат, да мислат дека ќе ви дадеме Министерство за реформи, не знам што, им рековме фала, ние бевме заинтересирани да падне минатиот режим. Сега продолжете, имате полно партија, земете од кај сакате пратеници, ние си продолжуваме во опозиција. Тогаш мислеа дека паднавме тотално. Меѓутоа се случи спротивното, ние имавме огромен пораз баш во тој период. Значи, луѓето знаат да вреднуваат. И кога ти речеш, не сум само за власт. Туку ја изградивме партијата како што треба и сега сме прва или втора албанска партија во Македонија, што за нас е огромен успех за 5 години да стигнеш до тука кај што сме, мислам дека е огромна работа. Покажавме и со нашето владење во трите општини што имаме. Јас често велам, кога бараме гласови и одиме по села и по граноци и по градови, им кажуваме дека треба да не гласате. Ако не прашувате зошто, ние имаме како алијанса три општини. И тие има ДУИ 10 општини. Споредувајќи ги нашите резултати, имаме два пати повеќе резултати од колку 10 општини на ДУИ. И тоа ти има централна власт. Ние сме комплетно тероризирани од централната власт. Значи, што мене е? Два пати ми земаат ингеренции на образование. Сега ти ми земаат третиот пат идната недела, ми земаат повторно. Повторно во образованието, така, во инспекции, абе, секакви притисоци. Ни еден проект, ни еден денар од централната власт за општините кои што се од Алијансата за албанците. Меѓутоа, овој притисок луѓето го знаат. Го гледаат и затоа во гостивар односот, например, Алијанса ДУИ е 2:1. Добро. Имаме уште неполни 3 минути до крајот. Еве, ја слушнавме прагмата, условно речен, албанскиот блок. Каква ќе биде прагмата кај македонскиот блок? Што се однесува до постизборното коалицирање со албанските партии? Дали може да речеме победникот или тој што ќе го добие, нели, мандатот за состав на владата, да практично ги впие сите албански партии минус ДУИ? Значи, проблемот, прашањето е бројка. 61 пратеник. И ништо повеќе, ништо повеќе. Било кој да победи од во македонскиот блок, иако јас мислам дека ќе се повтори 2016-та, значи со мала разлика да победи ВМРО, заради постите на СДСМ, не заради тоа што нешто вреди, односно ќе победи Мицковски, заради постите на Заев. Било кој да победи, или да биде обратно,
će Odin, sve će napraviti da ga obezbedi 61 pratenik, odnosno da obezbedi ta brojka za da zemlja vlast. A posle toga će ima ono klasično balkansko cenkanje, daj mi go, nati go. Ako ovo što go kažem, te vi ako izdržite na to, a, ne biste na, bi bil zadovoljen kao građanin. Sa to znači, je napraven jedan čekor da se sruši stariot način na razmisluvanje koga stanova vlada. Inaku, ja si vi kažem, a da ne go zaboravim, međunarodni faktor. Ja ću vi kažem otvoreno, 2016. godina posle izborite, Amerikanci te svršaju robotete da se sastaje ovakva vlada. Оти немате да мислите дека ја бев тогаш во кабинетот на Белјановски. Ние се уште пред изборите почнавме да се пак да го пакуваме Белјановски бидејќи знаевме дека на тоа место ќе дојде албанец. Така да беше се договорено. Они ќе се договорат се на крајот да не беше чадорот што го викаат, односно да не беше американците кои го викна Дуи, го викна господинот Ахмети. Каже што треба се каже и ја сврши работата. Да не го заборавиме и интересот, тоа викам интересот сега на меѓународната заедница да тепуваме. Меѓународната заедница да не уште не полна минута. Меѓународната заедница ќе сака ќе го сака оној во кој ќе биде барем малку сигурен дека ќе ги спроведува политиките и интересите на меѓународната заедница. Меѓународната заедница бара мир, спокој, стабилност и реформи. Без разлика кој. Реформите остајте ги. Прво е мир и стабилност, тоа е главно. Абсолютно. Тоа е главно. Меѓутоа и реформите да има капацитети за реформи. А колку сметате дека ќе биде ветер во гребот на актуелната владеачка позиција ви и оваа најава од Меркел дека може би во март ќе се испорача тој датум за старт на преговорите? Може би. Може би, таа рече, ќе правиме усилби и ќе тибуваме. Славевме во јуни 2018 еднаш. Чекавме јуни 2019 уште еднаш, октомври уште еднаш славевме. Еве да видиме март. Ја би посакал, тоа го кажа денес. Ја би посакал да имаме да. Сакаме, ама гледате, значи завршуваме. Не ги заборавите внатрешните проблеми на Европската унија. Прво тоа ставете го на маса, апсолутно, па после апсолутно и тој датум не значи па ништо, после... тек потоа следува, нели, тешка има контрола. Меѓутоа символиката е битна. Битна. Камо среќа да ја добиеме, без разлика која. Без разлика која. А ви благодарам што бевте дел од ова издание на Самовистина. Почитувани тука некаде го завршуваме, ја завршуваме вечерашната емисија. Имајте пријатна вечер со програмата на канал 5. Довидување.